Центарот за јавно здравје од Битола со мерки и препораки за населението во поплавените подрачја. Во поплавените подрачја водата од локалните водоводи, бунари и други извори да не се користи за пиење, миење на рацете и забите, за подготвување на храна, за миење садови и миење на прехранбени производи. Користете вода од шише за пиење, а за останатите потреби користете превриена најмалку 5 минути вода. Во исхраната да не се користат намирници кои дошле во допир со вода од поплавените подрачја. Чувајте храната на суви, чисти и проветрени места. Мите ги рацете со чиста вода и сапун пред подготовка на храната. Не им дозволувајте на децата да играат таму каде што се излеала водата од поплавата. Користете гумени чизми и наракфици при допир со вода од поплавените подрачја. Доколку забележите мрши од домашни животни и друга стока, контактирајте ја ветеринарната служба. Ако почувствувате дека имате некој од следните симптоми, нагон за повраќање, пролив, температура, црвенило по кожата, задолжително да се јавите кај најблискиот доктор. За повеќе информации за сегнатите граѓани да се обратат во Центарот за јавно здравје или пак во ветеринарната служба.